Црвен крст Струмица исто така работи на обезбедување, на сместување на бездомниците во нашиот регион. Имавме еве ова недела посета на господин Киро Пасков од Дражево, каде што на два пати го имаме посетено, му имаме однесено вработените во Црвен крст Струмица, однесена е помош во храна, во хигиена, во постелнина, и по наше барање истиот да пристигне во Струмица, да го донесеме во Струмица, да го сместиме во нашите капацитети за сместување на бездомници. Лично изрази желба да остане во собствениот дом. Од наша страна сите наши можности и ресурси кои што ги имавме, му помогнавме во моментот. Доколку има потреба, стоиме на располагање пак да го посетиме и евентуално во нашите капацитети за сместување на бездомници да биде сместен.